Населбата Криви Дол во Карпош добива еден детски парк, парк кој што има детски реквизити, има клупи, корпи за отпадоци, лето осветлување, значи практично катче кое што пред се ќе го користат најмладите, но ќе може да го користат и нивните мајки, татковци, баби и дедовци. Ова е, чинам, прв ваков простор во овој дел од општината, никогаш досега Криви Дол немало детско игралиште или сврталиште малско. Во наредниот период улицата 4А, ново проектирана 4А, тоа е практично улицата сама непосредно до игралиштето, пред ресторанот Мејана Б, кој што е главна улица во оваа населба, ќе биде целосно реконструирана и асфалтирана со нови рабници, тротоари, каде што претходно веќе беше направена и атмосферска канализација за да не се собира вода. Така да јас мислам дека со овие две работи, со детскиот парк, со новата улица овде и со сите идни работи кои што ќе се одвиваат овде во Криви Дол, пред се мислам на кружниот тек кај Хубо Маркет кој што ќе го прави градот и ќе обезбеди безбеден влез за жителите на Криви Дол, навистина мислам дека ќе успееме да поттикнеме развој на овој дел од општината кој што за жал со години беше заборавен. Денеска сме на малска дружба со граѓаните да поразговараме и за овие и за други работи.